почитувани пријатели, го повикувам на сцена лидерот на партијата на властите во Македонија, господинот Мите Костов. Ерострига. Што да кажам, ова е како Костадин Миладинов со Орелските хрилја. Песната што ја запеа Орелски хрилја, как да се метнам во Свети Николе, да дојдам да ги видам Свети Николчани како живеат. Бунесара Арманаме, детнума Арминдор дет Македонии, ждупаменума, во Гиневеску ж гине винит, Свети Николе, ти уне мабуна Македонии, ти уне мабуна Бана Омилнор, шти тут сите зенги то Република Македонија. Ной, штим ти кари во Зотон, вас му во Тон, ти дому Зоран Тасев, школиција кари јасте ова нинга ной. Почитувани дами и господа, добро вечер. Од своје лично име и од името на партијата на власти од Македонија ве поздравувам и ви се заблагодарам за вашето ценето присуство на овој импозантен собир. Многу не има. Дојдовме сите да кажеме да за Европска Македонија, да кажеме за подобро Свети Николе. Овој ветер ни носи и победа. Овде токму сакам да ги искажам неколку меѓународни успеси на Република Македонија. Три, 100 промашување имаше СДС, а ние со три работи успеавме. Имаме либерализација, чевизна либерализација, имаме три поред успешни извештаи од Европската комисија и ние сите одредници што требаше владата Република Македонија да ги реализира, ние ги остваривме и веќе сме спремни за влез во Европска Македонија. Овие се локални избори. Овде треба да гласаме за една подобра аграрна политика. Во практична реализација ни требаат луѓе како Зоран Тасев, како оваа советничка листа, луѓе кои што знаат, умеат и во практична реализација да ги реализираат своите поставени цели и задачи. Свети Николе тоа може да го направи. Свети Николе ја препозна политиката предводена од господинот магистер Никола Груевски и со неговата екипа. Нема, драги мои сограѓани, пошто и јас потекнувам од овој крај, нема нешто посветло која ќе поминете низ Република Македонија и во сите општини забележувате еден напредок. Ние денеска зборуваме за инвестиции, ние денеска зборуваме за развој, ние денеска зборуваме за ревитализирање на секој план. Се препознава нашава политика во Република Македонија на секој план, во обштесено, економскиот, политичкиот, социјалниот, просветниот живот во Република Македонија. Така и во Свети Николе, така и по селата Евджелија, Мустафино, Кадрифаково, Горубинци, Неманици и сите, сите се овде. На 24. Ве чекаме сите до 11 часот, верниот исток да ни даде подршка, Зоран Тасев на чело со вас и ние овде со тапа нике дојдеме. Да се здрави и живи. Да живее Свети Николе, да живее Македонија и широката коалиција за подобро Македонија предводено од Никола Груевски. Да се здрави и живи.